Добро вечер, почитувани гледачи. Ова е емисијата Импромту, која што се емитува секој петок на регионалната телевизија О2. Денеска, тема на Импромту – земјоделството. Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков во четвртокот изврши увид во изградбата на краварската фарма во Струга. Оваа краварска фарма е на Моројшкиот мост, близу селото Враништа. Станува збор за проект на тими инженери кој што е финансиран од ИПАРТА со поддршка и хипотека за кредит за предфинансирање преку Грантен фонд. Вкупната инвестиција на собственикот изнесува 33 милиони денари. Фармата е на површина од 1000 метри квадратни, а за почеток има 35 молзни крави, а истата ќе биде и за преработка на млеко. Министерот Цветков посетата во Охрид искористи покрај за да го посети објектот кој што во моментов се гради, го посети мрештилиштето Шум во Струга. А на наше огромно задоволство, министерот гостува и во регионалната телевизија О2. Останете со нас, почитувани, започнуваме забрзо. Како што веќе кажав, почитувани, денешна тема на емисијата Импромто е земјоделството, а мој почитуван гостин денеска, гостин во регионалната О2 телевизија, министерот за земјоделство, шумарство и водостопенство Михаел Цветков. Министер, добро вечер, добро ми дојдовте. Добро вечер, благодарам што ме поканивте. Еве, вашата телевизија разбрав дека е регионална. Се надевам дека повеќе ваши гледачи ќе чујат она што вечер ќе разговараме. Па, имаме обширна тема, се надевам дека во овие минути кои што ни предстојат ќе имаме доволно време да ги објасниме оние теми кои што ги интересираат, се надевам, не само Охридјани и сите оние кои што го опфаќа простор регионалната телевизија, онаму каде што зрачи. Ќе започнеме со вашата посета, нели на Охрид, го посетивте мрештилиштето Шум, но многу позначен е проектот, една инвестиција која што во моментов се гради во близина на Струга, би рекла, јас веќе кажав, кај Моројшки мост. Фарма, краварска фарма, значи овај регион ќе добие за многу брзо време ете на ваква фарма која што се надеваме дека според она што ни го каже и собственикот, но и вие доста современа фарма кравна за брзо време во овај регион. А денеска да дојдов на увид да видам до каде е изградбата на оваа фарма. Пред се сум многу задоволен од она што го видов, гледам дека работите течат однака како што е предвидено и она и што рековте, ветувањето на изведувачот на работите со собственикот дека до крајот на октомври и ноември истата ќе биде завршена. Се работи за една најсовремена краварска фарма со 35 грла говеда кои што ќе бидат современи, односно сортни крави увезени од запад, пред се Германија и Холандија. И ова е многу битно да се каже дека практично оваа фарма се гради преку ИПАРТ програмата. ИПАРТ програмата која што, како да кажам, доста земјоделци да гледа скептично кон неја и морам да кажам дека ИПАРТ еден програмата не се доволно искористи, која што стварно беше на располагање на земјоделците, но од овие примери што сега еве, како овој што е денеска што го видовме, се надевам дека земјоделците ИПАРТ програмата и целосно ќе искористат. Што е предноста на ова ИПАРТ програма? Вие сами да кажавте 33 милиони денари, некаде околу 500.000 евра. Практично со оваа програма 250.000 евра по завршување на проектот ќе му се вратат на ова земјоделско стопанство, односно на собственикот. Значи се работи за една огромна помош. Исто така кажавте дека ние со уведување на гарантниот фонд кој што е нели за една ваква фарма од 500.000 евра се направи, секако дека секој земјоделец нема средствата на располагање, а потребно се задолжи кај банките. А за да се задолжи кај банките потребно да дадете хипотека. И секако за овие земјоделски стопанства најголем проблем е хипотеката. Од тие причини ние го уведовме гарантниот фонд каде што 50% од хипотеката ние ја гарантираме, што е случај со овој случај со оваа фарма. И секако уште едно услуга правиме, а тоа и 50% му ја субвенционираме каматата што треба да ја враќа према банката. Така да овој земјоделец, ова земјоделско стопанство ги искористи сите овие можности што ги дава државата и мислам дека му е добар изборот и сакам да кажам да биде еден ваков пример од ИПАРТ програмата која што треба да биде завршена како што треба. Јас се надевам, однако што реков денеска шо видов како се гради тоа, како е тоа се квалитетно
и се надевам дека до крајот на годината и средствата ќе му бидат повратени од ИПАР програмата, односно 250.000 евра ќе му бидат вратени. Кажавте дека не се користат доволно средствата, има ли можностите, еве, кои што во моментов гледаат како се тоа функционира, значи треба да се аплицира, треба да се добие како так. Проект, може ли се уште да аплицираат? Така, значи ние направивме едни сериозен напредок во подобрување на искористување на оваа програма. Значи, реков, најголем проблем беше хипотеката, тоа го решивме. Каматата која што банките некаде во овој случај е 6,5%, значи тој практично ќе дава 3,25% камата ќе враќа. Секако дека е еден голем проблем беше да има проект за една ваква работа. Ние како министерство ја преземаме во врската за сите како да кажам најбитни земјоделски стопанства, оно што е за говедарство, сточарство, за лозови насади, црешеви насади и така натаму и така натаму, ние ги изготвиме проектите. Бидејќи основен услов за да добиете ИПРТ проект, треба да имате солиден проект. Од тие причини ние како министерство ние ги изготвуваме за наши пари и во сите подручни единици ќе ги доставиме овие проекти и секој заинтересиран земјоделец за она што е заинтересиран ќе го добие тој проект. Значи имаме направено еве конкретно кога рековме за краварски фарми. Имаме направено проекти за краварска фарма за 10 крави, за 20 крави, 50 крави. Значи секој оној за колку е заинтересиран, тој проект ќе го добие бесплатно. Како што реков, значи основно е да имате проект. И најголем проблем што во ИПРТ еден програмата што не успевале овие проекти, а овие програми, управо што земјоделците немале проекти, требало да издвојат 1000-2000-3000 евра за 5000 евра за еден ваков проект. А сега ние тоа го правиме за 5-6000 проекти, ги умножуваме и ги даваме на сите. Така да тоа е една од придобивките. И секако правиме една огромна промоција на ИПРТ програмата, значи наши имам формирано тим од 70 агроинженери кои што се нонстоп на терен и ја промовираат ова ИПРТ програма. И секако дека сега во ИПРТ два програмата што ќе почне, се надеваме дека во септември, оно што ме праштавте, ќе биде првиот оглас, воведовме нови мерки. Практично нема нешто од земјоделието за кое што земјоделците не можат да аплицираат. И се надевам дека се оно што го направивме, дека со ИПРТ два програмата, кое што ни стојат на располагање 106 милиона евра, практично дека сите тие ќе ги искористиме во наредните 5 години колку што трае ова ИПРТ два програма. Така. Министре, Македонија има многу обработлива земја. Во минатото имавме еден период кога се иселува сите од селата и ја остава обработливата земја, доаѓа по градови, барајки работа по фабрики. Мислам дека сега го имаме обратниот тренд, благодарение на поддршката од владата, благодарение на субвенциите кои што се даваат, значи може да се живее и со обработка на земја. Имаме доста вода, пред малку ми кажате, значи за добро земјоделство треба да имаме обработлива земја, тоа го имаме, имаме доста вода во Македонија, а вие ги давате сите оние потребната помош за да се ете за да се овозможи да се вратат, да се заработува таа обработка на земја. Значи укрупнување на земјоделски фарми и разни други. Така. Проекти. Значи целта на Министерството за земјоделие е да направиме земјоделски стопанства кои што ќе бидат одржливи. А одржливи значи тие самите да можат со дејноста што ќе вршат да можат да обстојат на пазарот, кој што знаете на пазарот имаме една огромна конкуренција. Значи, не само Македонија и околните земји кои што се околу нас и сите земји многу полагаат на аграрот. Така да, доколку и ние како Министерство, како земјоделски стопанства, не внесуваме наука, агротехнички мерки, практично нема да бидеме конкурентни, односно не можеме економски да обстоиме на овие пазари. Субвенциите кои што ги даваме, како што рековте, тие, мислам дека беа необходни, она како што ги дававме досега, тие се необходни. Да не беа тие субвенции, практично земјоделието во Македонија немаше да постои. Оно што рековте, секој од селото, го напуштивме селото, отидовме во град. Но, со субвенциите сега веќе направивме, да не кажем, еден прекин во падот на земјоделието. Напротив, застанавме сега, веќе се консолидираме и мислам дека веќе тргнуваме напред. Секако дека и субвенциите кои што ги даваме, вие знаете од година во година ова влада се ги зголемува се повеќе и повеќе. И секако треба на сите да не биде јасно дека
во ниједно земјоделие без субвенција е неодржливо. Значи, најбогатите земји највеќе субвенционираат во земјоделието. Така да и ние, како држава, како Македонија, доста издвајаме за средства, државни средства, финансиски средства за субвенционирање на овие земјоделски стопанства, но секако дека ќе мораме лека по лека да тие субвенции ги усмеруваме кон оние земјоделци кои што се стварно земјоделци и кои што сакаат да инвестираат во земјоделието. Значи, ако рековме овие десетина години, нели сите пројавивме желба кои што сакаме да бидеме земјоделци, но секако дека од тие 80.000 земјоделски стопанства што се регистрирани кај нас во земјоделието, секако дека сите не можат да обстојат на овие пазари. Така да ние сега мораме да ги форсираме оние кои што сакаат земјоделие да работат и оние што може да се борат на овој пазар. Така да во тој правец ние преземаме повеќе мерки, како да кажам, стратешки, а тоа е што рековте да имаме земја. Ние имаме земја, ни дала природата, сонце, добри услови за земјоделско производство, но секако мораме да признаеме дека земјата ни е доста расцепкана. Имајќи во предвид социализмот кога беше, кога земјата нели се делеше и на ќерка на сите членови во фамилијата, практично доста го израсцепкавме. Ние сега тука донесовме закон каде што испод 2 хектара не може се дели земјоделското земјиште, но секако дека до сега е направено тоа, доста е рацепкано. Е сега, оно што рековме, за да имаме едно одржливо земјоделско стопанство, тоа мора да располага со една поголема земја. Земја која што нема да биде расфрлена на многу места, него напротив, да иде на едно место, да биде правилна форма да има, да може со механизација да се обработува, да има системи за наводнување. Во тој правец ние веќе од ИПА 2 програмата за земјоделие имаме одобрено од Европската комисија 6 милиона евра за консолидација на земјоделското земјиште или народски кажано укрупнување на земјоделското земјиште, каде што во одреден регион, каде што едно земјоделско стопанство да има на 10-15 места парцели, сега да ги ставаме на едно-две места и да им, значи, тотално да ги измениме границите. Ние еден ваков проект веќе работиме финансиран од ФАО, тоа е за 500.000 долари во село Егри, Битолско, и таму веќе сите земјоделци се сложни да тотално ги променат границите на нивните парцели. Ако има тој 20 хектара на 10 места по 1-2 хектара, сега да му се стават на едно место. И мислам дека таму е веќе при крај тој проект. Како што реков, сега одиме со нови 6 милиона евра, го продолжуваме оваа консолидација. И пак ќе кажам, без едно такво окрупнување на земјоделското земјиште, тешко ќе може да земјоделските стопанства да обстанат. Секако, вториден побрз начин на окрупнување на земјоделските стопанства преко земјоделските задруги. Земјоделските задруги кои што од минатото, од социализмот има, кои што се насилно формира и се одземаше земјата на земјоделците, има уште една таква скепса дека тие земјоделски задруги се отприлика на тој начин дека ќе им се земе земјата. Ние како Министерство имаме 2013 година донесено закон за земјоделски задруги и таму е дефинирано точно, значи земјата се останува чија си е на собственикот кој што влегува во задругата, таа се останува негова, но по целта на ова новие задруги здружување е да со нивното здружување тие здружат и земјата и направат тоа што рековме укрупнување на земјоделското земјиште преку земјоделските задруги. Така да и за ова работа Европската комисија од ИПА 2 програмата ни одвои 5 милиона евра за консолидација на земјоделските задруги. Проектите, значи, веќе се отпочна да се работат и очекуваме во наредните 4-5 години ќе имаме резултати. И оно што спомнавте дека исто така за едно земјоделско стопанство, една земја без вода, нема земјоделско стопанство. Исто така, имаме 6 милиона евра одобрено од ИПА 2 програмата за изградба на системи за наводнување, тоа пред се на мали системи, на мали површини, кога велам, од 100 до 300 хектари. 100 до 300-400 хектари, каде што постои
некоја, како да кажам, суводолица, каде што преку зимо ќе се напри брана, преку зимо ќе се собере водата и преку едни системи, штедливи системи, капка по капка и со распрскување, преку летото може да ја користат. Тебе, тука сега малку во разговор, лако Черей, село што е да, тоа, нели, да. Таму, таму повеќе пати на влада, бара, има некои системи за наводнување. Еве сега ќе пробаме, значи со овие, како што реков, 5-6 милиона што ни се одобрени од ИПА програмата, исто така 2 милиона евра ни се одобрени од ИПА 1 програмата за изготвување на вакви проекти. Ние планираме со овие 2 милиона да направиме околу 20 проекта за вакви, из цела Македонија за вакви системи. Е, да пробаме и лако Чере и да го ставиме тамо. Е, тука знам дека се околу 300-400 хектари. Има река, има зафатка, што може да го направиме. И така да еве со овие три, како да кажам, системски проекти што ги еве ИПА програмата што ни ги што ни ги одобрија, и секако дека ние со оние 150 милиона што како што ги имаме буџетски средства кои што нели секоја година ги имаме, се надеваме дека ако тоа е правилно се искористат, правилно зашто се наменети се се изградат овие системи што ги реков, мислам дека земјоделието брго-брго ќе оди. Исто така, во однос на окрупнувањето, што е многу битно, мора да бидеш голем за да можеш да бидеш одржлив на пазарот. Ние веќе оваа година направивме измени во Закон на земјоделие и рулен развој, каде што од едната година преку буџетски средства ќе се финансира, ќе одиме на окрупнување на земјоделските стопанства. Еве, пример ке зеам, зборевме за краварството. Во Македонија 72% земјоделските стопанства, односно краварските фарми, се со 4 крави. 72%. 80%, 20% се од 5 до 10 грла. 10%, 4% се 11 до 20 грла. И само 3% се над 20. Значи, денеска што зборевме за ова краварска фарма, 35 е таа, значи... Поголемите. Значи, да, 3%, само, 3% само има такви во Македонија. И сега ние сме свесни како Министерство дека ако останеме ваква, тоа истото важи, да речеме, за лозо и насади 2 хектара, нели, мали се, па за цреши насади, вакви и онакви. Значи, ние сега сакаме доколку од оваа групата, што се до 4 грла, сака да влезе во оваа наредната група од 5 до 10 грла, ние 90% ќе му ги финансираме средствата да оваа од 5 до 10 грла влезе во таа во втората група. Да се окрупни. Да се окрупни. 90% и секако ќе има право на овие средства, оној кој најмалку 3 години пред тоа ги имало овие 4 крави, и за 3 години ќе поднесе овој ќе даде овој програма како ќе изголеми, и за 3 години ние ќе му го зголемиме на 10 крави. Оние па од 10 до 20 крави што сакаат да отидат, таму 70% ќе ги субвенционираме. И нормално овие веќе над 20 крави тие веќе се ги рачунаме како економски самоодржливи, тие веќе може да се одржуваат. Значи, еве, тие се мерките што, ова што го кажам сега за кравите, важи за кози, за овци, за лозови насади, за црешови насади, така натаму, така натаму. Значи, ние, гледате, тоа, да, само го гледаме во окрупнувањето. И гледате дека нон-стоп имаме проблеми со сите бара, еве, пченицата сега, нели, актуелна бара, дополнителни субвенции. Исто таму се... До 10 хектара се 20.000 овој земјоделски стопанства. А над 10 хектара, не знам, да, 35 се само над 50 хектари. Не знам, 2-3.000 се до 10 до 50 хектара. Значи, гледате, многу неуситнено земјоделското стопанство и од тие причини на мали површини не може да применете современи агротехнички мерки. И така да, како што реков, значи, мора да се има трпение, земјоделието не е тоа купи, као, еве, да земам вашата телевизија, има повеќе пари инвеститори, ќе купи опрема и така, новинари не знам ке земи, може брзо тоа да го направи. Во земјоделието, кој што гледате, малку треба еден подолг процес трае, бидејќи луѓето, вие самите кажете, од селото дојдоа во град, сега да го вратите назад е малку една потешка работа.
Така, но сепак стратешки се работи. Стратешки, да, стратешки работиме, работиме и реков доколку обстоиме на овој курс, јас сум оптимист дека во Македонија, Македонија ќе има многу економско одржливо земјоделство. Имах и во предвид, посебно е во овој регион вашиот, што располага стварно со вода, во изобилие со вода, со вода, сончеви денови, добра земја, значи се е потребно, само не треба желба и знаење. Така. Така и тука стои Министерството секогаш како подкрепа за сите оние кои што сакаат. Еве има и доста проекти, дури и новините се воведуваат како системот капка по капка, се само за да се овозможи што полесно, што полесна работа, да се искористат благодетите кои што ги имаме. Министре, ние остануваме во студиото на регионалната ОДВА телевизија, одиме со краток блок реклами и се враќаме, продолжуваме со разговорот. Почитувани, останете со нас. Читувани ова импромту, денеска разговараме за земјоделството, значи главна тема на емисијата вечерва е земјоделство. Разговараме со министерот за земјоделство, шумарство и водостопалство Михаел Цветков, гостим во регионалната ОДВА телевизија. Започнавме со новините кои што ги има министерството, сите оние поволности кои што ги дава, за сите оние кои што се заинтересирани за да аплицираат преку проекти. Вашата посета, еве ќе се навратам на вашата посета на Охрид, покрај краварската фарма во Струшко, посетивте и мрестилиштето Шум. Значи, што се затекна таму? Имате континуирано акции за порибување на езерото и тоа мора да се спомене. Пред неколку денови со јагула имавме, континуирано со пастрмка се порибува. Така, ги правиме сите напори за да ја вратиме пред се автохтоната пастрмка во Охридско езеро. Јас по ова прашање имав минатата година средба и со, во сушност, 2014, при крајот на 2014 година, со министерот за земјоделие на Албанија, и една од точките не беше, главни точки не беше управо пастрмката. Така. Вие знаете, нели, знаете, неизбежно вие, е континуирано вие по-добро знаете дека езерото, јас и на министерот му кажа тогаш, за рибите нема граница. Така да ние можеме да преземаме секакви мерки од нашата страна, но доколку вие од вашата страна не ги преземете, практично рибите идат таму, ваму шетат и има проблем. Значи, тие исто така се доста заинтересирани. Направивме повеќе, како да кажам, договор како тоа ќе го реализираме, но, на жалост, морам да кажам дека многу тие работи не ги реализиравме. Сепак Македонија поголема грижа покажува. Имајќи во предвид дека тие и во самите законски прописи се доста уназад од нас, така да може би тоа е проблемот. Како што реков, работиме многу на Охридската пастрмка и знаете дека ние како Министерство порибувањето го вршиме грант, односно ние го финансираме самото порибување. И тука имаме две мрестилишта, тоа е био хидробиолошкиот завод и мрестилиштето Шум. Морам да кажам дека минатата година двете овие мрестилишта вршат порибување, ние им дававме на тие и на тие средства, така да минатата година Шум требаше 500.000 рипчиња да пориби, а додека хидробиолошкиот завод 2.500.000. Тие во секој случај се многу поголеми и многу понапред отидени. Но, како што реков, на жалост, Шум не успеа да пориби 500.000, само 100.000, и од таа причина ова година ние не им дадовме да порибуваат, но затоа со, еве и со директорката имав повеќе средби, се договоривме да тоа мерстилиште не ги задоволува веќе условите, односно техничките услови за да направи квалитетен мрест. Од тие причини ние веќе распишавме тендер за изготвување на проект, техничка документација за реконструкција, односно на самото мрестилиште, значи тоа е доста западнато. И секако најголем проблем на самото мрестилиште е чиста вода. Бидејќи знаете дека пастрмката, пред се порибниот материјал, бара многу чиста вода. И сакав на лице место да дојдам, се уверам кои се причините за минатогодишниот помор на рипчињата што беа во самото мрестилиште. И сакам да кажам дека без да дојдам да го видам, нема, сега веќе имам представа кои се проблемите. Има решение, значи има решение, ние сега ова година ќе изготвиме овој проектите. Има техничка можност да директно од самиот извор се зема водата да се носи до рипчињата,
А секако ќе направиме и заштита на самото вештачко езерце, кое што од околните тука куќи, од фекалиите што доаѓаат во езерото, доаѓа до загадување на езерото и гинување на пастрнката. Рековме, знаете, вие самите повеќе од него многу знаете, дека пастрнката бара многу чиста вода. Така да ќе направиме проект како за реконструкција, обновување на самото мрестилиште, довод на чиста вода од бунарите и секако ќе направиме проект како да го заштитиме вештачкото езеро од фекалиите кои што доаѓаат од околните куќи. И се надевам дека идната година веќе ќе имате ги проектите, ќе знаеме колка ви се потребните финансски средства за реализација. И јас се надевам дека ќе ги обезбедиме тие средства од програмата за рибарство и аквакултура, ќе ги обезбедиме и идната година се надеваме дека мрестилиштето Шум ќе биде реконструирано, направено под најсовремените норми, ќе може да произведува овие рипчиња за порибување и секако ќе го заштитиме самото вештачко езеро. Така, се порибува континуирано, а верувам дека ќе се сложите дека резултатите од концесионерството на езерото си даваат свој резултат, нели? Нема повеќе рибократство или е многу намалено со континуираните акции и со ловењето на рибокраците кои што бе? Така, тоа разговарав и со министерот на Албанија, тие веќе немаат ова, како да кажам, вакви концесионери, под концесија давање, и е проблем ако немаат концесионер, практично нема кој да го чува езерото. Вие знаете дека практично и Охридската пастрнка се највеќе се излови практично додека немаше концесионери. И секако враќањето сега на пастрнката треба еден подолг период. Како што реков, ние тоа секоја година го порибуваме и оваа година нели ги направивме сите мерки да она што е договорено да се толкова количина на рипчиња да се порибат. И договорот што го направиме сега со хидробиолошкиот завод кој што нели треба да го вршат порибувањето, еве да кажам, сега ќе плаќаме по 4 денара за рипче. Значи нас не ни интересира имал проблеми овакви онакви, па не можел икра да фати, тоа било, ова било. 4 денара по рипче. Сега треба да ќе му се напри во договорот, тоа е напишано, ќе му направиме сега инспекција, записник ќе направиме како е подмадокот, дали е добар. Прво направивме записник колку икра е соберено. Еден записник, значи записник е правил Државен инспекторат за земјоделие и од АХАВА. Значи од двете агенции ќе правиме записник. Сега преку лето ќе направиме уште еден да видиме како се оди напредокот на подмладокот и нормално онаму кога ќе дојде порибувањето ќе плаќаме по однос на колку рипчиња ќе се фрлат во езерото. Значи ќе имаме записник на секое влагање во езеро фрлање, ќе се има записник колку рипчиња, нормално знаете тоа нели како се ќе се избројат и рипчињата и 4 денара од рипче ќе платиме. Значи, од македонска страна, повторно ќе кажам, се води сметка за се, значи и сами кажате многу понапред сме, се надеваме дека и од албанска страна ќе се средат работите за да може заеднички да го заштитиме богатство кое што го имаме. Да, јас уште еднаш ќе повторам од министерот за земјоделие на Албанија, значи желба голема имаше да ова да го направиме. Но се надевам, време треба, рековме во земјоделието работите со малку поспоро, ќе и тоа ќе се направи. Така. Охридскиот регион изобилува со јаболка и со цреши. Значи имавме богат извоз оваа година, црешите заминаа за Русија, Дубај заинтересирана за откуп. Значи веќе зборуваме и за извоз. И тоа голем извоз, се надевам дека и оние кои што се занимаваат ето токму со овие гранки дека се задоволни од постигнатото и од приходот кој што го остварија. Што правиме Ново поле? Значи дали повторно апелирате на здружување, дали повторно апелирате што повеќе да се засадат, еве ќе кажеме црешите, кажавте дека се многу доходовна гранка за оние кои што ќе се нафатат за виднина да се занимаваат со ова овошје. А па вака, значи, не само за црши и јаболка, за сите овие долгогодишни насади, ние како Министерство имаме две програми. Програмата од рурален развој, каде што 50% ние му ги финансираме давачките и преку програмата, што рековме, ИПАР 2 програмата.
А и пред два програмата сега ќе биде уште поинтересна, бидејќи таму 60% ќе се враќаат давачките за или средствата кои ќе се потребни за подигање на едни вакви насади. Спомнавте срешата во Охрите, секако дека е највеќе успеват срешата, секако и јаболката. Мислам дека не е на она ниво што треба да биде. Еве, и сега што поминувам, гледам какви се насадите, на кое ниво се. Оние што се сега засадени, видов едни насади сега на како се вика, модра слива, мислам се многу успешни, многу големи дрва, мислам дека самата природа тоа им дозволува тука водата и климатските услови. А и срешата, Охридската среша е позната, ние знаете дека не ја заштитивме како таква, но сакам да ви кажам дека во однос на срешата е многу отидена. Веќе срешата има такви науката отидена да на недела дена тие зреат, значи се садат сортите кои што ова зреа да речеме од 1 јуни до 7 јуни, па наредната од 7 до толку значи цело време да имаме ние среша. Берба да има, значи не може срешата да биде берба имаме не знам недела две дена и да завршува таа работа. Така да значи сега има такви сорти, нови сорти кои што не знам месеци по два месеца зреат и континуирано се бере. Секако дека срешата е практично, еве, ако сега отидете во маркетите, е доста скапа. Ја мислам дека испод 100 денари нема спаднато. А за извоз, што рековте за Русија и овие западните земји, е многу по-скапа. Секако дека и јаболката е еден интересен земјоделска култура, која што во овој дел многу успева. Во тој правец, мислам дека Ресен е, нели, тука е близко до вас, откупниот центар. Вие видовте и сега може да видите, ако отидете во супермаркетите, испод 60 денара нема кило јаболка. Што е суштина? Суштината да имате таков владилник, каде што, како што е ова направено од Дубај, каде што јаболка да ги се чува во инертен газ, инертна атмосфера, значи без кислород, каде што не можат бактериите да ја напаѓат јаболката. И таа една година, практично берба до берба, може да стои онаква како што е била, како што е, што е набрана. А јас сакам да ви кажам дека еве веќе во Ресен има земјоделска задруга, која што и доделивме земјоделско земјиште во државна собственост, ќе гради ваков, тие сами ќе се прават една ваков владилник, некаде инвестиција од 500.000 евра исто така. Значи, одобрено ни е земјоделското земјиште, исто така ќе одат преку ИПАРД програмата, ИПАРД 2 програмата, каде што 60% ќе им бидат вратени средствата, значи, ако 500.000 кошта самиот објект, 300.000 ќе им бидат вратени назад. Секако дека тие, знаете, на земјоделска задруга, најмалку 10 треба да имаат членови, така да и тоа не е многу ако земете на 10, да земе на мала земјоделска задруга од 10, 200.000, да земат по 20.000. Така да решението е во здружување, бидејќи за да извезете вие во Русија, вие не можете како индивидуален земјоделец да извезувате. Значи, вие мора да бидете поголем. Бидејќи кога сте мал, добивате и мала цена. И ви оценуваат од купувачите, трговците, практично тие го собираат кајмакот. Така да, и затоа ние, како што реков, Европска комисија не случајно ни даде 5 милиона евра за укрупнување на земјоделските задруги. Бидејќи целокупното земјоделско земјиште на Запад практично оди преку земјоделски задруги. И ние одиме константската куќа која што ќе го прави ова врска со земјоделските задруги од Италија, кој што стварно доста е развиено, вие знаете дека северна дел на Италија е меѓу поголемите производители на јаболка. Така да, сакам да кажам дека има изгледи за добро земјоделие, но мораме да ги почитуваме правилата кои што важат во ова гранка, односно законитостите кои што веќе западните земји веќе ги користат. Значи, ние не треба ништо да измислуваме, само тоа што другите го направили и ние тоа да го правиме. Значи, да ги земаме добрите примери. И сега, ова ни целата поента, еве со ова што ме прашате за, нели, за јаболката, Ресен ќе биде, ние сега ќе гледам да му помогнеме на ова задруга, не само преку овие 60% што ќе добијат грантот од ИПР програмата, него да видиме и преку ова што е од ИПА
два програмата од консолидацијата на земјоделските задруги, таму нешто да им помогнеме и од таа страна. Така да, Охрид, мислам дека осим што, нели, повеќето тука луѓето се занимаваат со туризам, но секој дека туризмот е, како да кажам, кратко трае, тие мораат и да имаат и ова земјоделско земјиште. Секој се пронајде во нешто. Вие ако тиете Грција, ако земете, погледате цела Грција со маслини. Значи, тие туризмот си е како туризам, али на есен кој ќе додат маслинките, си ги терат маслинките. Исто така јаболката. Јаболката бара пролет, кроење, не знам, прскање, така, преку летото таа многу не бара некоја, бидејќи сонце нема врнежи, нема потреба многу прскање и на есен нормално се обере. Значи, така да треба се надополни туризмот со јаболката. И мислам дека јаболката, оно што ги спомнавте, не случајно ги спомнавте, јаболката и црешта стварно треба во овој регион да се форсира. Во минатото, ќе споменам пред 20 и 30 години можеби, имавме еден проблем кој што ни се соочуваш, со кој што се соочувавме, значи јаболка од Македонија одеа во Словенија ќе ја земиме, не ги враќаа како сокови, значи и ги плаќавме многу поскапо. Се надеваме дека токму и на ова ќе се работи, сега веќе имаме еден квалитетен извоз со многу сериозни, може да се каже, земји кои што даваат добра и откупна цена, значи работите и на тоа поле. Да. Значи, видите, ние, оно што го рековте, тоа сокови, тоа треба да се, тоа за земјоделците не исплатлива работа. Токму ради тоа. Значи, и нашите тука што се сокари што ги прават, само да ви кажам дека по 2 денара не ги откупуваат, а ние даваме 2,5 денари субвенции. Значи, ние повеќе плаќаме како држава, него што откупат. И затоа решението во изградба на вакви ладилници, бидејќи самите производители на јаболка, кои ќе дојде времето за берба, тие немаат каде да ја стават и се приморани да ја продават по многу ниски цени. Да не кажам и доколку е родна годината. Само за да не пропадне. Да не пропадне. Да не пропадне. И еве сега пак ја спомнам пченицата. Истиот е проблем. Значи, луѓето немаат силоси, нема каде да ја сместат пченицата, сега се принуди да продават по некоја цена која што е доста ниска. Еве и за пченицата, ние сега изготвуваме проекти за силоси, 20, 50, 100, 250, 500 000 тони. Значи, ќе си има проект за силос, ќе си аплицира на ИПРД програмата и си прави 20 тона овој силос, и сега нема потреба да он сега го притиска, па му го даде за джабе, тој трговец од прекупец од некој мелничарска индустрија, него ќе остави во силосот, кога ќе дојде цената на како што треба, тогаш ќе продаде пченицата. Така да и за јаболката ќе одиме на тоа да со здружување во вакви земјоделски задруги да самите си направат вакви ладилници. Еве ќе биде пример, пак ќе кажам, ќе ни биде пример, затоа го ги правам сите напори за да може ова што побргу да почне со реализација на овој ладилник на задругата. Исто така еве го има и овој ладилникот што е на од овие инвеститорите од Блискиот Исток. Не знам колку 5000, 10000 тона, колку беа. Секако ние тука ќе видиме да и тие имат намерен на 20000 тони да го прошират тој капацитет. И секако дека ние како држава имаме таква и законска можност да им помогнеме и ние нешто да им субвенционираме за чување на јаболката. Како што реков, ако таа во екна берба се продава по 10 денара, сега видите, најлошата сорта е 50 денара. Оние добрите се по 100 денари. Исто така работиме на тоа да земјоделците, односно овие што се бават со јаболка, со цреша, да користат современи сорти на јаболка. Бидејќи, гледате некоја муцо, не знам како се викат, има каква разлика, има дупла разлика од една сорта до друга, а трошковите за чување се исти. Значи, сега земјоделците мораат да се осовременуваат. Во тој правец и ние како Министерство планираме сега да направиме обука во сите овие сектори на земјоделие. Ја да го земе за јаболката, во ресен сакаме да одржиме едни предавања со печатен материјал од сите области од јаболката што се, од кроење, од прскање, од наводнување, од ѓубрење, значи све она што треба се направи, да го направиме, да биде тоа во една штампана, како да кажам, брошура и секој земјоделец ја добија бесплатно.
И нормално во сите други во лозарството во Кавадарци, за овај градинарството во Струмица, за оризот во Кочен и така натаму, така натаму. Значи мора науката да ја внесеме во земјоделието. Така се рекој регион се има понешто. Што е со лозарите, често имавме досега бараа средби често со ова семинатата година и да се надеваме дека веќе навреме се размислува и со нив што ќе се работи, се размислува ли или премногу е рано за лозарството? Па не, не е рано. Не е рано за лозарството. Јас веќе во понеделник имам закажено состанок со сите винари да видиме до каде исплатено крозиво од минатогодишната реколта. Нашите информации се дека над 95% се исплатени средствата, но пред се состанокот ми е за ова берба што доаѓа во септември, да видиме кои се нивните очекувања, односно колку може да откупе секоја винарска визба. Ние ги веќе отприлика ги знаеме колку се очекува да се набере грозија ова година и секој да видиме винарските визби колку може да откупат. И секој тука уште еден проблема, тоа е плаќањето на самото грозје. Вие самите може да сте прочитали, имаше на порталите дека е за понеделник ќе организират блокади во неготинскиот дел на патиштата, од тоа што две винарски визби, значи само две винарски визби ги немаат измирено докре обврските према лозарите, додека сите други над 40 винари ги имаат 100% извршени обврските. Тоа е винарската визба по Вардари, не знам уште една фирма. Така да се надевам дека и тие ќе смогнат сили, односно средства, да ги исплатат овие средства, имајќи во предвид дека располагаат со количини залиха на вино, но проблем е, како што реков и предходно што разговаравме, конкуренцијата е огромна, на европскиот пазар, кој што ние го извезуваме виното, имате голема конкуренција, да не кажам, од целиот свет. Така да се надевам дека и ќе најдеме за тоа ќе најдеме решение. Има за се штом се седне на маса или се разговара. Да, ќе најдеме за тоа, еве за грозјето веќе уште од понеделникот почнуваме разговорите. Так. Навремено се преземаат да, сите работи. Навремено ги преземаме, секако нормално ги решаваме проблемите во рамките на нашите можности, со средствата што ние располагаме кој министерство, така да во тие рамки, али се надеваме дека ќе изнајдеме начин да сите овие земјоделски производи кои што се сретнува со проблеми да најдеме начин некако да им помогнеме. Така. Времето некако брзо ни тече, имаме многу теми за разговор со вас, но јас на крајот во никој случај не би сакала да го прескокнам и проблемот со јазлеста кожа која што ни се појави во Македонија, се смогна сели нели се набави вакцини. До каде е тука постапката? Навремено ли се вакцинираат ли, има ли интерес од? Значи, видите, ова јазлеста кожа за прв пат сеја во Македонија. Не знам, сигурно повеќе пати е кажано, знаат и вашите гледачи, дека се работи за тропско вирусно заболување. Значи, тоа е вирусно заболување кое што го пренесуваат овие комарци, разни тие вектори, што пренесуваат овој вирус. Ги зафати, значи, самиот вирус болест дојде од Турција, од Грција, тоа источни, затоа источни дел на Република Македонија највеќе го зафати. Ние секако дека, реков, првпат се сретнуваме со ваквата болест, нормално не можеме да ги имаме на залиха сите вакцини кои што може да ги нападнат добитокот. Вие знаете, имавме пред две години синиот јазик, каде што има 25 мутации на тој вирус, така да, значи, немогуче да имате од сите овие вируси да ги имате вакцините. И што е најлошо во овој случај, бидејќи ова вакцина ја произведува само една земја, една фабрика, и тоа е во Јужна Африка. И така да имаше малку проблем додека ги набавиме овие вакцини, имајќи во предвид дека ова болест се расшири, како што реков, Турција, Грција, Србија, Бугарија, Романија фати. Значи, побарувачката на вакцини беше огромна, така да ние некој успеавме, се снајдовме, набавивме 250 000 вакцини.
50.000 вакцини добивме донација од Европската комисија, така да значи имаме 300.000 вакцини снабдена. Имајќи во предвид дека ние располагаме со 250.000 грла говеда, така да 50.000 вакцини имаме плюс, неко треба некаде и повторно да се вакцинират. Моите информации се дека полека болеста стивнува, нема нови жарешта, значи веќе вакцината за 10 дена ќе почне да делува, практично говедата ќе бидат отпорни, секако дека оние во меѓувреме кои што веќе се заразени, може да угинат. До сега се некаде околу 2000 говеда убиени, значи 2000 говеда, ако земете од 250.000, 2000, не знам која процента тама ќе му дојде, сепак не е голем во однос на целокупното број на говеда што располагаме, но секако дека е една позамашна сума, бројка на говеда, но секако знаете дека истите ќе бидат обештетени. Има комисија која што ги проценува говедата колку кошта и согласно законот истите ќе бидат исплатени. Мислам дека беше, не знам, за врок од 60 дена. Така да нека бидат трпеливи земјоделците. Значи не може кој што бара опозицијата веднаш да се исплатат парите, бидејќи се работи за државни пари, постои одредена процедура, тоа треба да се провери, да се овери, да се со одредени комисии да се тоа се евидентира, така да парите сигурно ќе им бидат исплатени на земјоделците. Така. Министре, кажавме многу убави теми, ги дадовме правите насоки на сите оние кои што сакаат да се занимаваат со земјоделство и добро кажавме и на почетокот на емисијата дека во Македонија и тоа како може да се живее од земјоделство, само треба правилно да се насочат оние кои што ќе се определат токму ова да го работат. Министерството како и секогаш има отворени врати за сите оние кои што сакаат и да аплицираат и да се обратат и да прашаат и да се информираат. Така да се надеваме дека што поголем број ќе ги има оние кои што ќе се окрупнат, затоа што кажавме дека еднината на земјоделството во Македонија е само окрупнувањето. Само окрупнувањето, значи како со земја, значи пред се мораме да окрупниме земјата, да ги организираме земјоделци да се здружат во тие земјоделски задруги и секако да го решиме, да ги решиме системите за наводнување. Вие знаете дека ние тука донесовме нов закон, формиравме акционерско друштво за водоснабдување. Така да сите овие работи доколку ги истераме докрај, мислам дека земјоделието во Македонија има перспектива. Ви благодарам на вистина што се одзвавте експресно на нашата понуда. Верувам дека бевме многу интересни за гледачите. Во некоја следна прилика ве очекуваме повторно, затоа што навистина со вас има многу теми на кои што ете не стигнавме денеска, но во некоја следна прилика секако дека ќе проговориме и на нив. Благодарам за поканата и мислам дека треба почесто да гостуваме во овакви емисии, земјоделски емисии. На жалост на телевизиите не ги има доволно. Драго ми е што вие како телевизија имате ваква една емисија. Мислам дека земјоделците не се доволно информирани. Сите мерки кои што ние како Министерство ги нудиме, не се информирани за да можат да ги скористат. Ви благодарам на вистина. Благодарам на вистина. Почитувани Министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство Михаел Цветков беше гостин во регионалната ОДВА телевизија. Верувам дека ви бевме интересни и дека го задржавме вашето внимание до крај. Ова беше Импромту. Јас ви посакувам добра вечер и се надевам дека и во иднина ќе останете да следите програмата на регионалната ОДВА телевизија. Пријатно.